Ситуацијата со пожари, состојбата со пожари на територијата на целиот Струмички регион во последниот месец, јуни месец кој што измина, можам да кажам дека е релативно добра под наводници, од причина што имаме, значи, мал број на пријави за пожари на отворен и шумски пожари, кои што се најкарактеристични за овој период на годината. Би апелирал до сите граѓани на целиот Струмички регион да бидат претпазливи, посебно во овој период, значи јули, август и септември, се однесува и за сите периоди кога е најзафатен целиот регион со топлотниот бран, не само Струмичкиот регион, туку и цела Република Македонија, да бидат претпазливи при движењето во отворени простори, посебно при движење во шума, излетници, запалење на оган на отворено место, фрлање на опушоци од цигари. Тоа го апелирам посебно до возачите, бидејќи крајпатно се случуваат пожари. Би сакал ваквата динамика на пожари да ја нема воопшто, меѓутоа во овој период, значи, можам да кажам дека Струмичкиот регион е претежно зафатен со мали површини на пожари, кои што се претежно од намерно или ненамерно внимание предизвикани на депонии или палење на отпаден материјал. Уште еднаш, значи, апелирам до сите граѓани да бидат претпазливи и доколку увидат некоја појава на палење на шумски дел, посебно на шумите, да го пријават пожарот на карактеристичниот број на пожарната единица во Струмица 193 или на Центарот за управување за кризи 195. Од аспект на човечки потенцијал и материјално-технички средства, можам да ви кажам дека сме подготвени да се справиме во ситуациите кои што моментално ни излегуваат на терен. Одржани се состаноци со сите фактори кои што се директно вклучени во системот за заштита и спасување. Тука би го спомнал подружницата на Македонски шуми, Шумската полиција, Гранична полиција, СВР Струмица, одржани се состаноци и преземени се сите превентивни мерки за заштита од пожари кои што се карактеристични во овој период, пред се за заштита на шумите, а и за заштита на самите објекти при појава на полски пожари, на садници, на овоштарници, викендици и слично. Територијалната противпожарна единица од Струмица, пак ќе ви повторам, значи, со човечки потенцијал и со материјално-технички средства во овој период, не дај Боже да се појават пожари од поголеми размери, како што ги имавме 2008 година на планината Беласица. Во секој случај тука се вклучува и резервен состав, се вклучуваат сите структури на општината кои што се непосредно поврзани со системот на заштита и спасување. Во овој момент може да одговориме, значи, на сите можни дојави кои што може да се случат на територијата на целиот Струмички регион.